Денес ВМРО-ДПМНЕ до Собранието и официјално ја достави иницијативата за утврдување на уредноста за собирање референдумски потписи. Координаторот Никола Мицевски се надева дека од правно-формален аспект сѐ е според законот, а поентата на оваа иницијатива во крајна мера е следнава. Поентата на целата оваа работа е да ги слушнеме граѓаните во нашава држава. Доволно нашава држава, граѓаните беа заложници на 64 пратеници од власта кои што даваат поддршка. Ајде еднаш да ги слушнеме граѓаните и да слушнеме што тие мислат за прашањата кои што ги тангираат, како од меѓународната политика, така и од економијата и секојдневното живеење на нашите граѓани. Вчера ВМРО-ДПМНЕ на власта, освен поддршка во референдумското изјаснување, повторно ѝ предложи и парламентарни, но овој пат и претседателски избори. Од друга страна, од СДСМ сметаат дека во време на голема економска и енергетска криза сега воопшто не е момент за вакви иницијативи. Но едноставно мислам дека во време на криза, во време на тешка економска и енергетска состојба на Европа, светот, вклучително и нашата држава, ова се излишни иницијативи и мислам дека, повторно ќе кажам, се ретроградни процеси кои што ја враќа државата во некои мрачни изолациони времиња.